некој може да аргументира дека политичкиот маркетинг и политичкиот PR се необходни за вие да им ги представите вашите идеи на граѓаните и така да дојдете на власт за да го водите вашиот народ, вашата држава. И тука нема ништо спорно. Но што кога ќе дојдете на власт, политичкиот маркетинг и политичкиот PR продолжуваат. Денеска, едни од неугледните универзитети, неугледните истражувачки центри се бават со политичкиот PR и политичкиот маркетинг и како тој влијае на демократските процеси. Предвидувањата и анализите не се сјајни и не одат во корист на демократијата. Стравовите се дека политичкиот маркетинг, кога сте на власт, може да влијае не да креирате граѓани кои ќе партиципираат, кои ќе учествуваат заедно со вас во политичките процеси, туку послушници, следбеници и она нестрашното, култ кон лидерот. Затоа ова издание на Проверено е посветено на политичката култура. А токму политичката култура и промената на истата е она што новата администрација водена од СДСМ им го вети на граѓаните. Еве ги накусо содржините кои следат во ова издание на Проверено. 10 години Груевски обстојуваше на власт благодарение на медиумите, со бизнис делки со газдите и платена пропаганда преку владини реклами. Ова зло повеќе никогаш да не се повтори, беа зборовите кои ги користеше Заев за владењето на Груевски. Новата влада ги секна парите за медиумите, но дали нешто се смени? Не правиме кампањи, не правиме реклами, не користиме пропаганда. Немаме... Дискутабилна. Институции на граѓаните или на партиите? Ова е главниот проблем што треба да го реши новата власт. Оти така им вети на граѓаните. Тие забораваат дека сега веќе не се на улици заедно со своја, со јавноста партнери, туку дека се во некаква друга улога, дека се тие во столчињата. Популизмот што беше символ на владењето на Груевски продолжува. Денес имаме градоначалници од СДСМ со манири од ВМРО-ДПМН. Го критикувавте Груевски кога имаше зад себе еден куп министри како статисти. Зошто нема шанси да се променат тие навики? Добро, не е дека нема шанси. Дали владата го почитува својот збор и ветувањето за отчетност, одговорност и транспарентност? Рефлекторите се примамливи и секој ги сака своите 5 минути под рефлекторите. Уште ако имате власт и ако имате моќ, тогаш нема да имате само 5, ќе имате многу повеќе ако живеете во држава како Македонија која нема некоја традиција на слобода на говор и на слобода на медиуми која е за пофалба, тогаш вашите 100.000 минути или милиони минути под рефлекторите, верувате, може да бидат загарантирани. Но да се подсетиме каде бевме и каде дојдовме. Се присуството на Никола Груевски. Една декада, корумпирани медиуми, корумпирани новинари, спрега помеѓу бизнисот и власта, а бизнисот беше тој кој ги имаше и се уште ги има медиумите. Фактот дека тимот на Проверено и новинарите постојано мора да повторуваат како беше порано, а како беше сега, не укажува на некои пријатни перспективи. Нашата работа е да бидеме вождок, да бидеме чувар на проблемите со кои се соочуваат граѓаните. Тоа што мораме да споредуваме, укажува на некои симптоми на едно лошо владење кои не би сакале да ни се повтори. Еве што, па макал колку и да е тоа минорно, не ни се допаѓа кај новата влада. Тоа е наша работа. Бидејќи нели мора да се знае кој е началник, а кој е новинар. Да го погледнеме прилогот на Маја Јовановска. Ова е интернет страницата на британската влада. Што ми ја отворите главната страна, првото нешто што го гледате се сервиси. Колку и какви институции има, зашто можете да се обратите кај нив, каде да одите ако нешто не ви е јасно. До крајот на воведната страница нема да најдете ниту една фотографија од премиерката или министрите. Нема да ве пречекаат вести, видеа и фотографии од нивните увиди, посети, средби со секој и на секаде. Ова пак е веб страницата на македонската влада. Може да ги проследите сите нивни активности, целата рутина. Водачите доаѓаат пред потребите на граѓаните. Тие се првото нешто што го гледате. Институции на граѓаните или на партиите. Ова е главниот проблем што треба да го реши новата власт. Оти така им вети на граѓаните. С
се зголемуваат проектите за земјоделците. Најави денеска председателот на ВМРО ДПМН и Никола Груевски за време на посетата на Стучарска фарма во селото Нова Брезница. Земјоделците ќе имаат поголем принос кој ќе им носи двојно поголема заработка, подобар квалитет на млекото или месото и поголема конкурентност на европскиот пазар. Новите типови, за кои што државата ќе дава 80% поддршка, ќе може за 12 до 14 месеци да стигна до 500 кг. Вака изгледаа медиумите во времето на Груевски. Долги 10 години тој обстојуваше на власт благодарение на нив, со платена пропаганда преку тендери за дел од собствениците, но и преку владините реклами. Секоја година само во телевизиите од државниот буџет се вливаа 5 милиони евра. Најголем дел од колачот делеа Сител, Канал 5 и Алфа. Се изродија Републики и Курири со мистериозни собственици од Белизе и земји од даночните раеви, кои го глорифицираа Груевски, ги жигосуваа сите неистомисленици, а истовремено низ нив минуваа милиони евра сомнителни пари. Во моментот, став на СДСМ и мој личен став е, дека поголем политички непријател за нас како опозиција се медиумите како што се Сител, Канал 5, Алфа телевизија, Дневник и Македонската радиотелевизија. Вие не сте наши политички непријатели. Вие сте медиуми кои што меѓу другото се финансирате и дел од пари на граѓаните. Првото нешто на владата на Заев беше да ги секне парите од државниот буџет во медиумите, за така да покаже дека тие нема да ги корумпираат. Едно од првите интервјуа што Заев го даде, кога веќе стана прашање на часови дека тој ќе формира влада, беше за телевизијата Канал 5. И тоа истовремено кога беше објавено дека Канал 5 поставува нова главна уредничка Маја Домјановска. Интервјуто пак беше со истата финост, покорност и љубезност која Домјановска му ја покажа на Груевски една недела предходно, како и стотици пати во изминатите години. Како е да се биде Никола Груевски, особено во последниве три месеци? Па и јас и сите граѓани живееме во историско време. Има една еврејска поговорка, вели да ти даде Господ да живееш во историско време. Но за жал, ова историско време е време во кое што некој сака да ја разнебиди нашата држава. Како е да се биде Зоран Заев, особено во последните три месеци, по изборите? Мачно и тешко е. Некој велат насмејан си, релаксиран си. Јас си знам. Сакам да упатам секогаш пореки на релаксираност. Ништо што ќе се случи нема да е крај на светот. По само неколку месеци сопругот на Домјановска стана дел од одборот на директори во Државната лотарија на предлог на владата. Многу поранешни крвни непријатели на Заев како телевизијата Сител, Канал 5 и други сменија брзо страна. Дел од нив го фалат Заев, други се влезени во влијателните кои треба да го советуваат и за името, а трети пак и во извршната власт. Особено силни реакции во новинарската фела предизвика изборот на Сонја Крамарска во кабинетот на министерката за одбрана Радмила Шекеринска. Името на поранешната главна уредничка во Утрински весник се појави во еден разговор меѓу Мартин Протигер и Гордана Јанкуловска, во која е посочена како новинар кој пишува позитивно за претходната власт. Стигнавме до таму што сите колеги, буквално сите колеги од Утрински весник реагиравме бурно, што е и легитимно, бидејќи само во тоа време, додека таа беше главен и одговорен уредник, сервилно служеше на минатиот систем, на луѓето од минатиот систем, и луѓето беа драстично и страшно казнувани. Значи, пояко парично, така имаше и други казни, но да не беше заканато со тужби за мобинг, ја не знам дали обшто планира да сменат. Во крајна линија, знаете што, таа е смената два дена, пред или два дена после падот на Груевски. Се може да мислите колку е таа лојална и колку е таа верна. Обревувавте бомби, вилевте дека дел од новинарите са слуги на режимот. Не ви причисти како го работат за вас? Јас, вие сметате дека сите во професијата сте исти? Во дел од бомбите кои што ги објавувавте, беше спомената и госпоја Крамарска. Сите вие бевте споменати. И етикетирана. И етикетирана од ваша страна. Не дека одработува за режимот. Од наша страна ние дозволивме снимките да зборуваат, а не ние да квалификуваме. Ако Груевски воведе режим и цензура, сега новинарите имаат автоцензура. Оти на секоја критика од другата страна им одговараат. Ако не, па ВМРО да го вратиме. Во ова се спуштаат портпароли, бивши шарени револуционери, па дури и министри. Доброто владење подразбира да се носат тешки одлуки во име на јавниот интерес. Толку тешки
што понекогаш лидерот треба да го жртвува и својот политички јавен капитал во име на граѓаните и во име на доброто на државата. Секој пат кога ќе видиме политичар кој вели јас сум институцијата, секој пат кога ќе видите министер во увид на градежни работи, отварање на канти за ѓубре и 300 други баналности, тие всушност ви велат ние сме институцијата, не се граѓаните институцијата. И така полека, но сигурно се одзема власта на граѓаните врз институциите кои се нивни. Ние во Проверено, но и многу други наши колеги и сите критичари на власта се соочуваат со следново во последно време. Секој пат кога критикуваме, ќе ни речат, ако не па да ви се врати ВМРО, или предходниците вака не правеа, еве ние ова го правиме. Отчетност, одговорност и транспарентност. Дали е тоа право и должност на институциите и оние кои ги представуваат, или пак е некаква привилегија која една политичка структура нам граѓаните ни ја дава. За овие манифестации на едно владење на кое не сакаме да се сеќаваме, разговаравме со портпаролот на владата Миле Бошњаковски, кој се отвори за јавноста и се понуди да ги објасни дилемите. Кога новата влада дојде, забележавме дека се променија веб страниците на сите, речиси, сите владени институции. Не дека бевме фанови на старите веб страници, ама не сме ни на новите. Кога ќе се отвори веб страната, прво што гледаме е фотографии од функционерите, буквално изгледаат како дневни портал сајтови. Сите нивни вести, сите нивни активности, а не сервисите. Ако отворите веб страницата на британската влада, Тереза Меј ќе ви требаат 7 минути да ја најдете фотографија. Сервиси, не лица. Зошто се такви? Те разбирам комплетно, само пред да ти одговорам, ќе ми дозволиш малку да те поправам, портпарол на коалиционата влада на парламентарното мнозинство. Добро. Најасно. Е сега, во однос на веб страниците, не се променија, тие се стари, тие се статични, структурно не изгледаат добро, правени се без стратегија. Промените кои што ги гледате се симболични, онолку колку што можевме... Но промени има. Онолку колку што можевме да ги промениме во моментот. Но, тоа што се случува, баш во моментот додека разговараме, промените ќе бидат видливи веќе наредна ванедова. Ова значи дека токму тоа што го бараш, сервисните услуги за граѓаните следуваат на сите веб страници, сите сервисни услуги на граѓаните, информации од интерес за граѓаните, а не за политичарите. Ќе престане владата да ги користи веб страниците за пиар на политичарите? За пиар. Ќе престанеме ли кога ќе отвориме страница на институција на министерство, се што гледаме да е слики од вести за функционерите? Види, ние имаме должност да ги информираме граѓаните. Ние тука сме за нив и за нив работиме. PR, која ќе се употреби во македонскава конотација, добива некако веќе негативна импресија самиот збор. Нема да ги користиме за личен PR, ние сме влада од граѓаните за граѓаните. И ова секојдневно ги подсетуваме. Значи, ние имаме министер задолжен за транспарентност, отчетност и комуникација. Негова обврска е сите министри, сите политичари, кои што се дел од оваа влада, да ги подсетува дека ние сме од првиот ден принципиелно целосно отворени за граѓаните. Господине Бошњаковски, вие буквално ставате вести со наслов, со поднаслов, новинарски текстови се тоа. Дури пиар службите и такви текстови не испраќаат на мејл. Тоа се соопштенија за јавност. Форматот верувај ми дека заеднички го утврдивме со вас. На еден новинарите сакав да кажам, меѓумите. Јас не сум учествувала. На еден од првите во таква работна група, не беше работна група. Треба да се праѓаат роу соопштенија, ние сме тие кои ќе одбереме што е важно, што ќе биде наслов, бекграунд, така? Ама тоа се случува со владиното соопштение. Дали е така или не? Добивате владино соопштение после владина седница која што е на 3-4 страни со технички информации. Тука ниту наслов не вадиме. Тоа го баравте? На првите брифинзи тоа го добивате во моментов, иако знаеме дека самото соопштение не ги одговара клучните новинарски прашања, кој што, како, зошто, кога. Поентата е ние. Меѓутоа вие ги барате. Ние, а кои сме ние? Новинарите. Не знам, јас не сум барала тоа. Не, вие. И нашиот тим. Не, сакав да кажам, вие од соопштението ги ја вадите вест. Тоа е вашата улога. Токму така. Така ќе биде да. И со другите соопштенија. Вие многу добро знаете во каква состојба се медиумите. Така? Точно и тоа. Знаете дека квалитетот на новинарството благодарение на 10-годишната репресија водена од Никола Груевски се уништија редакциите, упадна квалитетот и ова е на некој начин интенција да се игра со фактот дека нема искусни новинари, нема доволно луѓе во редакциите и тие се ослонуваат на готови и
вести кои ви им ги сервирате? Не сме имале никогаш таква интенција ниту намера. Пиарот предизвика внимание, зошто толку луѓе, зошто толку камермани, разни луѓе пишува разни нешта. Речи си нема институција, било да е од локалната или од извршната власт, која нема работено камермани, фотографи, луѓе кои се бават со тоа. Имаме, секојдневно добиваме сообщенија од министри, еве Венко Филипче последен, увид во градежни активности, на проект кој не ни започнал. Тоа најте на кого подсетува. Така? Дали е работа да ние да бидеме запознаени со секој чекор на секој 5 минути? Патем, увид во градежни активности, каква врска има со квалитетот на реформи и со тоа што вие сакате да ни го доловите? Кажав една флоскула, ќе употребам повторно, ќе ми простите. Значи, транспарентност, комуникација и отчетност, равенство, одговорно владење. Суштината е во намерата. А намерата е? А намерата е да бидеме целосно отворени. Не само ние како влада, туку и сите институции во Република Македонија, тие што се под ингеренција на владата, ово укажување го упатуваме и до единиците на локалната самоуправа. Имаме представници на локалната самоуправа кои се сликаат со исчистено ѓубре. Тоа е нивна работа. Јас држам ли пресконференција после работа што сум правила? Се согласувам дека во тој пат постојат грешки. Има. Има и недоследности, и грешки. Некогаш тие се случајни, некогаш има и може би некоја друга позадина. Меѓутоа, сакам да ја потенцирам суштината на намерата во однос на бројот на вработени. Во владата, со односи со јавност, работа специфично 8 луѓе, вклучувајќи ми и мене. Во останатите министерства, односи со јавност, имаме уште 11 други луѓе и на овие луѓе, односите со јавност има примарна функција. Остатокот од луѓето кои што беа споменувани како имиња, како бројка, тоа се луѓе кои што работат комплементарни работи, значи не име примарна работа односи со јавност. Ние знаете дека немаме трошоци никакви, не правиме кампањи, не правиме реклами, не користиме пропаганда, немаме... Дискутабилно е. Добро, повели, прашај. Овој обем на себе презентација на функционерите може да влезе, еве, ајде, нема да речеме пропаганда, ама популизам. Можеме да кажеме дека сме претерале со транспарентноста? Не. Или? Едно е транспарентност, друго е популизам. И вие многу добро знаете разликата, вие не бивте колега. Ја транспарентност знам. Е кога редовно ги одговарате моите прашања и кога го прифаќате и овој интервју. Се случува ли тоа? Да. Се случува ли тоа? Дали е транспарентност кога имам еден градоначалник го гледаме 40 пати на ден со канти за ѓубре и чисто се слика? Тоа е просто моја работа. Одговорноста е на сите нас. Ние како влада, јас како портпарол и сите други тука ја преземаме целосно одговорноста. Сензитивна јавност за тоа што она што го доживувавме 10 години и затоа овие прашања треба да ги адресираме. Тоа е одлично. Тоа е одлично што е сензитивна јавноста и секоја дебата е здрава и потребна. И самите приметувате дека ние се поправаме. Се случило ние и да се извиниме за некои од грешките. Зборам за службата за односи со јавност. Ние на колешка, ваша новинарка, ги доставивме платите, примањата точно на сите вработени во влада. Ги баравме 2 недели. На сите. Нема одговор кој што не е доставен, нема прашање кое што не е одговорено. Впрочем, и сите овие информации кои што и ги прашуваш во моментов, и ја кој што ти ги одговарам, се во јавност и оттаму се излезени, зашто ние сме... И ние тоа, ние го спориме, па тоа вие, впрочем, работа. Ти благодарам, да, за тоа сме тука, абсолютно. Му благодариме на портпаролот на владата на Република Македонија, господинот Миле Бошњаковски, кој не одби да разговара со нас и да ги расчистиме или да ги отвориме дилемите кои не загрижуваат. А сега да видиме што мислат експертите за она што ние го разговаравме. Маја Јовановска зборуваше со Петар Арсовски, комуниколог. Нулата толеранција ќе имаме за корупција. Нулата толеранција ќе имаме за криминал. Нулата толеранција ќе имаме за врски и протекции. Дојде време за влада на граѓаните. Добро, господин Арсовски, ова е експозито на премиерот Заев, веднаш постапување на власт нова гарнитура. Слушнавме што ветуваше Заев, им се обрати на претениците, им се обрати на министрите. Колку одстапија или се задржа од она што на почетокот го ветија?
Ете, Заев се соочува со една малку комплицирана ситуација и мислам дека во текот на овој период ние имаме критики кон него како критичка јавност, малку засилени, кои може би не се целосно фер. Иако за некој од нив нема аргумент зашто да не бидат така. Прво, тој се соочува со реално покомплицирани проекти од што неговиот предходник. На Гуревски беше тотално се едно дали Македонија ќе оди напред или не и беше сосема задоволен да го задржи некакво статус ко, под услов да има популистички зафати како субвенција и така натаму. Заев се зафатиа со суштински покомплицирана анкета. Тоа е прво. Второ, јавноста во Македонија е сменета. Јавноста која беше на едно високо ниво на сензибилизација во последниот период на Гуревски, во чиво создавање и учествуваше тогашната опозиција како СДСМ, сега го задржа тоа високо ниво на критичност, а власта се смени. Така што ние како јавност, па и СДСМ како партија, не знам што да прават со животот што дојде. Не знам што да прават со оваа слобода за која тврди дека се борат. Тие забораваат дека сега веќе не се на улици заедно со јавноста партнери, туку дека се во некаква друга улога, дека се тие во столчињата, а јавноста по службена должност, условно речено, има задача да ги надгледува и да ги критикува. Така што, иако може би не сме целосно фер во амплитудата на критиката, и тие и ние мора да ја најдеме новата улога, особено во ова транзицијско време. Ама се чини дека оваа гарнитура некако е посензибилна кога јавноста ги критикува, некако веднаш одговараат агресивно, па се повлекуваат, па дури има флоскули, ако не да го вратиме ВМРО. Да играат на совеста на граѓаните. Точно, имам впечаток дека јавноста која го поддржуваше СДСМ во претходниот период, сега се подели на две јавности. Едни кои велат за ова ли се боревме, и кои се критичари најсилни, и други кои се условно наречени апологети, се уште кои велат, ако не, па да го вратиме Гуревски. Ни едното, ни другото не е целосно точно. Видете, во интерес на целата вистина, Заев не е и никогаш не може да биде Груевски. Во него има еден посериозен капацитет за критика. Мислам дека повеќе оние кои се околу него, кои го штитат од во некаков балон од критика и се врзани кон успехот, дека се тие поголем некаков филтр. Човекот покажува една посериозен однос кон критиката и точно е дека оваа власт, која зависи од јавната поддршка, е по-сензибилна на критика. Груевски немаше никаков проблем со тоа оваа, условно речено, интелектуална наност целосно да ја игнорира. Заедно е малку потешко, бидејќи тоа е директно негова публика. Добро, еве сега да видиме уште едно видео. Ова беше првата пресконференција на министерот за внатрешни работи. Значи, ова е озлогласеното министерство, МВРО-ВМРО, каде што министерот за внатрешни работи излигува, го покажува пред јавноста Мерцедесот дека бил гребен од мачки, дали требаше ваков да му биде неговиот пиар или требаше да си ги засука ракавите и да се бори со криминалот и корупцијата? Секако дека министерот за внатрешни работи треба да ги засука ракавите и да се бори против криминал и корупција. Од друга страна, ова се врзува за двете работи што ги зборевме претходно. Првата дека тие се уште се чувствуваат себеси во улога на револуционери. Па сега наративот кој го терале додека биле во опозиција го продолжуваат и додека се на власт. Тоа е прво. И второ, публиката ни е сензационализирана. Публиката е заинтересирана за овие, условно речено, шлагворти и ситни детали од владењето на диктаторот, ако сакате така да го наречеме. Меѓутоа, се согласувам дека во една вака, може би за прва пресконференција не е страшно. Меѓутоа, во поодмината фаза, кога владата има 159 точки на агенда и најважната точка е која се обштува пред паролоте дека ќе го продаваат Мерцедесот, мислам дека тоа не е вистински наратив. Сепак, ние очекуваме од владата не само да продолжи демократизација, туку малку и од животов да испарача. Така, добро, ајде сега да видиме ова видео. Неодамна беше. Со хитови на светски познати музичари, денеска во Скопје беше пуштена во употреба старо-новата автобуска станица во ГДЦ. Зошто ова е зборот е збор, а кога беше Коце Трајановски, беше популизм? Зошто сега ние да не ги критикуваме дека за една автобуска правите толкава фама? Не, и ова е популизм исто како и тоа на Коце. И речено сторено на ВМРО-ДПМН, и зборот е збор на СДСМ се во основа иста кампања, но ние сме се уште ни се посимпатични. СДСМ од друга причина, тоа е дека
дека е тоа некој наратив на повторно освојување на урбаниот дел на градот. Инаку, ова е класичен политички маркетинг. Со ова градоначалникот се обидува да добие повеќе простор во медиумите, прави некаков, ние тоа го нарекуваме во нашата структура псевдонастан, тоа е настан кај што нема штов за настан. И од тоа тој собрал луѓе, сега тука пушта диджеј некаква музика за да ја воспостави нешто што би требало да биде готово од 8 до 8:15 цавајле во неговата агенда. Меѓутоа ви велам, како ги доживуваме настаните зависи од нашиот однос кон власта. Бидите ни се се уште симпатични, се уште сме во така наречена тетреп фаза со новата власт на СДСМ, ова може да им помине. Меѓутоа, дајте им една година која ќе видиме дека болните реформи и тоа што треба да се направи не поминува така лесно, ваквите настанете му бидат многу поголем проблем. Која е втората фаза? Видете, во три фази се одвива тој премиер. Првата е сите сте супер, втората е лидерот е супер, меѓутоа овие околу него не чинат, и третата фаза е никој не чини. Побрзо прогресира владата на СДСМ од една во друга во трета фаза, од што претходната влада на Груевски. Зошто е така? Па можеби заради недостатокот на контрола врз медиумите. Значи Груевски имаше целосна контрола врз уредбачката политика барем на половина од медиумите, меѓутоа и јавноста е сменета. Ние сме различна јавност од онаа која беше под Груевски. Ние го доживеавме условно речено критичката катарза под Груевски и еманципацијата и сега не сакаме да ја пуштиме. Тој критички начин на обсервација. За жал, СДСМ ќе ја плати цената за тоа што сме ние, условно речено, по-критичка јавност во овој период. Верувам, многу од граѓаните се сеќаваат на овој настан. Тогашниот вице-премиер за финансии, заедно со градоначалникот на град Скопје, градоначалникот на Кисела вода, директори на уште неколку институции, пуштаа во употреба канта за ѓубре во дворот на еден човек во Кисела вода. Ова случка остана во сеќавањето како символ на политичката површност и глупост. Денеска гледаме градоначалници кои редовно сакаат да се фотографираат и сликаат и да се фалат со тоа дека го исчистиле сметот или поставиле нова канта за ѓубре. Ние сметаме дека тоа е нивна работа и нема потреба од фалби. Има потреба од капитални инфраструктурни проекти кои суштински ќе го променат квалитетот на животот на граѓаните. Единствениот градоначалник од новата администрација кој го прифати предизвикот да разговара за овие проблеми е Стефан Богоев, градоначалникот на општина Карпош, а со него разговараше Билјана Секуловска. Тоа е замислата на ова интервју, да одговорите во што го пресликувате Јакимовски, во што се огледува вашиот популизам. Ајде, на пример, ве гледаме на пресконференции на изјави, каде вие давате изјава, има неколку камери, а позади вас е делот администрацијата на општина Карпош. Имам видено такви слики, видеа неколку. Оние што сакаат да се шегуваат, велат, личат, оние статисти позади вас, личат на хорот на Вуди Ален. Зошто ви е потребно тоа? Добро. Тоа најпрво не е администрацијата на општината. Тоа се најчесто дел од советниците во Советот на општина Карпаш. И тоа е претежно кога сме некаде на терен заедно и кога дали отвораме, дали нешто, вршиме некој увид на нешто што го донело Советот како одлука, го реализирам јас како градоначалник заедно со општинската администрација. И чисто така, символиката, бидејќи одлуката ја донеле тие, кои што нели ме контролираат мене како градоначалник, тоа име по закон улогата, и јас кои што ја спроведувам одлуката. Но тие молчат, а вие говорите и знаете како се сеќавате и вие го критикувавте Груевски кога имаше зад себе еден куп министри како статисти. Зошто нема шанси да се променат тие навики? Добро, не е дека нема шанси. Тоа и не се случува секогаш. Не, некогаш сум јас сам, да. Некогаш е приликата таква, ако се сеќавате добро, и за бомбите така беше, еве да кажам, символиката беше друга за бомбите. Так. А сега веќе имате власт. Но така, добро. Се случува некогаш да сум сам, некогаш да сум заедно со советниците, меѓутоа со општинска администрација не. Зошто се сликате? Зошто постојано се сликате кога работите? Чистењето
Дали вие чистите, дали чисти делот администрацијата, односно од луѓето кои се задолжени за хигиената, но тоа им е работа. Престанете да се сликате, работете, ви порачуваат твитерджиите. Добро, тоа е еден дел од твитер заедницата или фейсбук заедницата која така реагира, додека има еден друг дел од, еве, кога зборуваме за твитерджиите и фейсбукджиите, така да ги наречеме, има еден друг посериозен дел, којшто кога ќе види таква акција, веднаш алармира за друга локација на која што има настанато дива депонија или сметлиште на отворено, или некаде каде што е запуштено, дали е тоа во некој запуштен парк, каде што има ѓубриште или има лисија заборавено да се исчистат. Нас на почетокот, кога со град Скопје ја почнавме оваа поголема организирана и синхронизирана акција, ни се покажа дека комуницирањето на тоа што го работиме во моментот доведува кај делот граѓаните да го видат тоа и да реагираат, да ни алармираат за некоја друга локација каде што треба да го направиме истото. Денот на влюбените, 14. февруари, го поминавте во кафеана со самените срца на Карпош. Гледав едно интервју, велите не знам колку да ќе чини ова, иако велите дека има одреден буџет за приеми, за коктели, зошто не знаевте колку ќе чини? Тој буџет, ставката во буџет е 60.000 денари, таму беа потрошени помалку од 50.000 денари, имаше околу 60 луѓе кои што присуствува и тоа се луѓето кои што ги имаме во евиденција овде во секторот за социјални работи. Тоа се луѓе кои што се 90% од нив се социјални случаи, кои што живеат при тоа сами. Символиката беше символиката, чисто знаете, на тој ден да не се осетат заборавени и осамени. Тоа била пракса некоја. И верувам и вие тоа, може би и ќе го прашате, верувам и критиката кај дел од јавноста која што постоеше дека тоа и Јакимовски го правил и предходно и слично, меѓутоа, јас тоа и во кампањата... Тоа не е ли пракса на популизам? Тоа и во кампањата го зборував, тоа го кажувам и сега, некои работи за кои што јас и тимот нов во Обштината сметаме дека може би во некој сегмент се добри, не гледам причина зашто би прекинали. Се, ова не е ни... не знам личи како на да кажем... популизам, прво. Второ, не е ли време за штедење? Апсолутно. Тие пари може би на луѓето кои се социјални случаи, може би во друг сегмент повеќе и би им притребале. Ние имаме и програма за социјални случаи, а апсолутно е време за штедење. Затоа и при креирањето на буџетот, ние го нарековме стабилизацијски, бидејќи ако речете дека е буџет на штедење, одма граѓаните ги фаќа паника дека ништо нема да реализирате годината. Не, тоа е стабилизацијски буџет, каде што сериозно ги скративме непродуктивните трошења, како 750.000 евра годишно за Карпош со околи кошаркарски клуб. Заштедивме 30.000 евра за организирање на роденден на општината. Јас се прашав дали смислите така да... дека е популизам. Па, не би рекол дека е популизам, тоа беше, како да кажем, една така пријатна дружба, кратка, не беше ништо ексклузивно, не беше ништо помпезно, кој знае колку најавувано. Ги направив сите ставки околу популизмот на Јакимовски, кои вие ги наследувате. И сега прашањето е зошто баш денот на осамените срце го нарекувате, не на скршените срца. Која школа на психологија вам повеќе ви лечи? Тоа скршените срца излезе на... Зошто ги дискриминирате несречните љубови? Зошто осамените, а не скршените? Тоа излезе како дел од шега од Твитер заедницата. Скршени срца не е воопшто. Скршени срца се работи за социјални случаи кои што живеат сами. Тоа е најпрецизната дефиниција. Социјални случаи, загрозени случаи... И таткото на Карпош решил да ги дружи. Така. Еден ден, еден час да не видат сами и да видат дека некој се грижи за нив. Не, така, ако вие сте сепак функционери, што значи тоа да не видат сами? Да видат со функционерите? Не. Да видат дека некој имаат позади нив и дека тој некој и таа некоја администрација меѓу другото се грижи и за нив. Се грижи за нив, особено за тоа што се социјални случаи пред се. Социјалните случаи бараат нешто друго. Што се, има и други, апсолутно. Мислам, ова е еден сегмент. Апсолутно, ние имаме и програма за помош еднократна на социјалните случаи. Има и комисија која е составена овде, која одлучува на кого ќе помогне. Така, благодарам за интервју. Тоа е се трансферно. Благодарам и на вас. За крај ќе се одјавиме со една препорака.
Им препорачуваме на граѓаните, а најмногу на политичарите, да го погледнат новиот филм за британскиот премиер Винстон Черчил, Најмрачниот час. Има една сцена која особено не остави впечаток. Имено, пред Черчил да биде именуван за премиер на Велика Британија, еден од неговите соработници му вели: «Посакувам вашето владење да дојде беше во некои подобри времиња». На што Черчил одговара: «Да, јас се плашам дека не си идеални времиња, но што можам да направам, освен да го дадам најдоброто од себе си». Така што на светот и на Европа и се случиле многу полоши работи од владењето на Никола Груевски. Черчил се соочи со фашизмот. Ако не беше Черчил, денес кога гледавме свастика можеби на Бакингемската палата, можеби во Македонија и кој знае каде се во Европа. Фашизмот можеби ќе беше норма, а не зло кое денеска сите го осудуваме и од кое се згрозуваме. Она што е спроверено, сака да го порача, е дека да го дадаме сите најдоброто од себе и да продолжиме понатаму. Гледате Проверено, секогаш Проверено, секогаш за граѓаните. Останете со програмата на телевизија 24. Јас сум Зашка Цветковска од Истражувачката репортерска лабораторија. Поздрав!